Осакатени липи во дворот од гробиштата, украдено клепало од црковното звоно од камбанаријата, како и поситен црковен и куински инвентар во вредност од над 20.000 денари се последиците од последната посета на се уште непознатите сторители на 2 века старата црква Свети Атанаси во прилепското село Лениште. Се докажа дека во црквата има провалено, има штети направено од липи, на липите се искршени. Инвентар кој ни треба, значи, за служба во црквата. Свечници, кандила, и инвентар од кујната има земено, значи, шерпи, тенџерина, лонци за прајање храна за готвење. Јас во моментот кога дојдов да ја удирам камбаната, увидов дека камбаната не функционира. Се исполив и сватив дека е украдено затропање што е во звоното. И сајата немаше. И така увидов дека се работи за провала, за кражба се работи. Нешковски вели дека оваа кражба од пред 10 дена не била прва. И претходно на повеќе наврати се случувало да им снемува градежен материјал и алат. Се сомневаат дека се работи за добро организирани групи кои пустошат во овој регион, заради што бараат и поголема будност и ангажман од полицијата. Да ставиме камери да поставиме. Тој систем ја не знам како функционира. Камери да има. Треба стражар некој да го плаќа стражарот да седи тука, да. Црквата е стара, една од постарите во околината на Прилеп, на овај дел нагоре што е према Плетвар. Нека си преземи власта начини дека си праќа патроли со возило, нека обиколува Лениште, Плетвар. Значи овие се места без население, а има цркви, богатства, вредности кои треба да се чуваат. Има и дрвократство, луѓето што има тројца, четворица жители што се тука постојано, дури му доаѓа до нивните кујчи. До нивните кујчи му доаѓа и нема начин да се одбрана. Оваа црква, Свети Атанасиј во селото Лениште, е изградена уште во 1836 година. Мештаните велат дека овие фрески имаат голема вредност. Токму затоа сега нивните стравувања се дека, не дај Боже, вандалите и арамиите можат да посегнат и по богатството во црквата. Инаку кражбите и вандализмот во црквите и манастирите во околината на Прилеп, за жал, не се непозната работа. Пред неколку дена, по кој знае кој пат, повторно мета на кратци и вандали беше и црквата Свети Никола во село Дапница, при што украдени биле круните за венчавање, кадилници, кандила и други поситни предмети кои се користат во богослужбите. А додека пред 3 месеци арамиите ја уништија трпезаријата, го искршиле фрижидерот, а ги украли и металните плочи од шпоретот за готвење, како и металните врати и прозорци. Арамиите се уште не се пронајдени.